сум си викала, ќути, добро е, ќе паднеш, добро, и да паднеш, ќе те спасат, толку луѓе има околу тебе, некој ќе викне брза помош, ајде не кревај паника. И почнав да учам дека моето паѓање не се трае 2 сата. Никој не паѓа 2 сата, или паѓаш или не паѓаш, и после известно време гледам дека всушност сум ја надминала фазава на ќе паднам во несвес. И гледам дека вечерта до крај ја издржувам, до 3 до 4 јас сум супер. Сум имала еден напад на паника во 12:30, сум го поминала, вечерта продолжува. Ако си јавна личност, сите ќе те сакаат во моментот кога ќе те нема. Затоа што сме сведоци дека еден Тоша денес за Тоша не може никој лош збор да каже. Но во времето кога беше жив, имаше такви кои што не мислеа како што мислеше поголем дел од неговата публика. Од сите 8 оделенија ме бираат мене како водител на манифестацијата, таму имам значи 13 години, 14. Го проби ледот. Да, и застанувам мртва ладна пред полна сала, читам, водам и памтам тогаш Сергеј ми рече, ти мора да завршиш на телевизија. Моја денешна гостинка, на моје огромно задоволство, верувам и на ваше, е една жена која е навистина многу интересна како лик, секогаш храбра да потегне некоја иницијатива, позната најпрвен од малите екрани, а сега уште попозната од социјалните мрежи. Мија Кустова, ја Мија Андрија ќе речам за малце, пошто така некако нели ти е насловот на Инстаграмот. И тоа ти е како второ име, или презиме. Кажав дека можеби на почетокот те познава пошироката јавност од малите екрани. Беше интересен лик на екраните, нели како секогаш интересна, симпатична девојка. Сега си уште поактуелна преку социјалните мрежи, затоа што имаш смелост да покренеш многу иницијативи. Дали е тоа да дигнеш глас на луѓето кои прават неправди, на некои аномалии во општеството, да потегнеш некоја хумана акција која многу брзо доаѓа до резултат, што е за респект и почит, и многу други поводи за да бидеш тука денес со мене, да си поправиме муабет лабаво, онака се што имаме да си кажеме, затоа што гледам дека со многу внимание луѓе сакаат да те читаат, еве се и да те слушаат. Добро ми дојде. Добро те најдов и многу ми е драго што после толку години сум ти пак гостинка, мислам дека последен пат ти гостував, ако не се лажам, па има едно 15 години од тогаш. Па десетина може, сигурно, може и повеќе. Може, да. Така што ме враќаш на некои убави времиња кога телевизијата живееше, а сега на моје огромно задоволство некако се е префрлено многу повеќе на Инстаграм, односно на интернет, и веројатно така ја добив шансата баш на социјални мрежи. Мислиш дека се подобар медиум социјалните мрежи, има поголема слобода, или па некогаш малце има и она некои крајности се оди во смисла на тоа дека тука е се дозволено, па некогаш се преминуваат границите. Телевизијата некако се знаеше да си држи некој ред. Да, стално велам дека телевизијата секогаш имала некои прописи и правила, не можеше било кој да е на телевизија, за разлика од денес. Денес нели било кој може да е на интернет, да е малку луд, откачен, забавен, креативен, може да направи некаква си слава на Инстаграм, дали од тоа ќе заработува или не е знак прашалник, но на телевизија да бидеш, особено во доцни 90 или почетокот на 2000-тите години, беше навистина многу тешко да бидеш тава лице. Имаше многу критериуми, да, требаше да знаеш како се зборува, требаше да внимаваш како изгледаш, требаше да се внимава на многу пропратни работи за да се сними една емисија. Денеска некако е олеснето да си популарен, славен или да те препознаваат. Меѓутоа сметам дека и покрај тоа некако квалитетот се двои. Да. Сигурно дека сепак има некои репери и критериуми каде што ќе се издвои она што е позитивно, со позитивна цел, квалитетно, и она или што е... Или во однос на соработки и она што можеш да го сработиш како такво. Ти можеш да си, да речеме, познат на интернет, меѓутоа тоа не значи дека може да ти стане работа или може да ти стане професија, туку може да си само едноставно забавен и да те следат многу луѓе, но тоа не значи дека може да доживееш кој знае каков успех. Ајде ќе се вратиме на твоите почетоци, од најмалите нозе да почнеме. Значи ти си девојче која порасна во срцево на градов, значи во центарот на Скопје, и веројатно Скопје ти е некако
посебно драго кога ќе растеш, кога ќе ги видиш сите промени што сега се случуваат и во текот на сите овие твои 40 години. Ќе спомнам дека неодамна го прослави 40-тиот роденден, нека ти е со среќа, да ти се множат и успеси и вака убава да останеш. Ти благодарам. Што е ретроспективно гледано од најраните години па навака градов, како го доживуваш и промените, на позитивно или на негативно? Жал ми е да кажам дека е промената негативна кога станува збор за мојот роден град од секој аспект. Од аспект на тоа како изгледа денес Скопје, преку ноќен живот, до културни настани и се она што некогаш Скопје го правеше метропола и наместо таа метропола да се развива во добар правец, некако имам чувство дека одиме само назад. И сум толку многу носталгична на некои разни слики од Скопје во 80-тите, 90-тите, кога ќе ми излезат некои слики од на Инстаграм, на интернет, било каде, кога ќе ми излезат некои настани кои што се случувале, па и не така одамна, да речеме, пред некои 15-тина години, во времето кога бев многу активна во ноќниот живот и некако се ми е тоа толку замрено, толку дружбата ја нема, можеби не е само Скопје проблем, можеби е проблем тоа што сме, како што кажав, сите на интернет, немаме толку многу потреба да се дружиме, да седиме пред зграда. Моменталните трендови се останат. Да порано седиме пред социјалниот живот беше многу поактуелен. Апсолутно, значи мене ме собирале од пред зграда во 11 со свирка, нели, свири татко ти, ја препознаваш свирката и трчаш дома да се вратиш. Денеска апсолутно тоа ништо нема и никако Скопје изгуби душа. Дали е тоа заради тоа што се сменија многу работи кога е во прашање ноќниот живот. Се помешаа некои коцки на многу теми кога е во прашање Скопје и мене ми е навистина многу жал што е тоа така. И понекогаш кога ќе ме фати таква некоја носталгија за Скопје, си велам колку ми е криво што Андрија со своји 12 години не знае апсолутно ништо од тоа едно мое Скопје и многу сум горда на фактот што можам да кажам дека познавам 80% од мојата генерација во Скопје и што сите сме се дружеле. Некако немало некое делење, немало срам да се јавиш, да те пропуштат негде, да седнеш со луѓе ако си сам излезен, да некој те пречака, некој те однеси и немало страв во животот во Скопје. Денеска Девојчињата некако посебно има третман, нели, кога ќе излезат. Да, апсолутно. Машките има некој заштитнички другарски однос. Скроз беше така. Не знам баш дали е сега така. Не верувам дека не. Не верувам дека е така и денеска јас прво како родител имам страв од самата помисла дека кај да е Андрија ќе почне да излегува навечер. Во мое време мислам дека родителите не дека немале некои стравови, нормално е, меѓутоа сметам дека многу помирно живееле во тоа време и покрај тоа што ние сме знаеле да излеземе, па ќе замолиш да останеш, немало мобилни, не можат да те проверат, не можат да видат каде си. Замисли. И мене ми е стварно. Со каква сигурност не пуштале надвор кога ќе замислам сега, ние се припотресуваме пола сат, ако не можеш да го чуеш на телефон. Срам да кажам дека имам апликација со која што го следам Андрија на која локација, за жал да, и тоа произлезе од немилата случка во Скопје, нели, со убиството на младо девојче. И на моменти си викам, премногу се оптеритувам себе, а го оптеритувам и него, но веројатно тоа е новото време со кое што ета не сум презадоволна. И мора да е така. Да. Не случајно често се навраќам и зборувам за Скопјево и за се тоа што се случувало, пошто и веројатно јас сум на некој начин носталгична на тој период. Од трето деление сум во театар, знам дека твојата мајка е балерина и дека и ти порасна таму. Јас балетот исклучително многу го сакав. Јас сум продана во театар, буквално. И еве, сакам малце да те навратам на тој период. Како беше, како дојде до цел тој денешен момент на оваа работа што имаш, сите тие твои искуства што ги пренесуваш на луѓето, сето она што го имаш како смелост да го кажеш, од каде потекнува? Од воспитувањето на твоите родители, од околностите во кои живееше? Мислам дека е склоп на се ова што наброја. Инаку, точно е, мајка ми е балерина во пензија. Балерините одат многу рано во пензија, нели, со бенефициран стаж се. Така мајка ми е долго време во пензија, меѓутоа мајка ми не е единствена која што е во Македонската опера и балет. Дедо ми беше доцент на фагот, односно
многу добар фаготист во филхармонија. Вујна ми сите ми работат во МОП. Баба ми беше гардероберка цел живот, што значи дека кога сум била за чување ме оставале во театар кај баба ми да ме причува додека трае представата на мајка ми. Така што сум буквално порасната во театар и многу сум горда што имам еден таков почеток на детството, односно кога не носеа од училиште во театар да гледаме представа, мене тоа се ми беше изгледано, прегледано и ги имав и научено сите тие начини на однесување кога ќе влезеш во театар, од секогаш сум одела во театар и од како мајка ми замина во пензија. Имам супер пријатели од светот на уметноста и актери и пејачи во опера, така што театарот е една моја многу голема љубов. За волја на вистината запишав балетско училиште и завршив средно балетско училиште. Да? Да. Ова не го знае. Да, завршив средно балетско училиште затоа што во тоа време некако мајка ми никогаш не беше за тоа, затоа што мајка ми е во принцип многу точна во проценките, иако сум и ќерка, никогаш не ме форсирала за такво нешто, едноставно ми рече не си многу талентирана за балет, ама ако више решиле другаркиве да се запишат сите во средно балетско, пошто веќе имав нижо, ми рече оди запиши се за да не се двоиш од друштвото, ама балерина нема да бидеш сигурно. Така што го знаев тоа од сам старт, иако, како што кажав, завршив средно балетско. Подоцна можам да кажам дека многу ме направи тоа што сум начинот на кој што сум растала, односно сум знаела што значи да се имаат пари, сум знаела што значи да се нема воопшто. Сум знаела што е дека мора да излезеш со 100 денари во град и да се снајдеш, односно да се запознаеш со луѓето на врата, да знаеш дека некој ќе те почасти пијачка, да ти поземи другарка ти пари за пијачка. Некако сум се ишлифувала со текот на времето и на тој начин исто сум многу благодарна на начинот на кој што го живеев в Скопје. Родена сум во сред центар и порасната кај Соборна црква. И некако моето движење беше бастион, значи места од типот на, не знам, ГТЦ на времето кога работеше на Кеј Дали. Тоа се локали кои што некако ме порасна и ме запознаа со цело Скопје. И на тој начин веројатно сум станала тоа што сум, односно не дека луѓето ме запознаа на Инстаграм денес, мене Скопје ме знае многу одамна. Односно, како што кажав, од театар, преку град, преку журки, преку се она што можело да се помине во тие млади Беше години. Беше едно време во Хардрок на врата. Долго време бев, да. Таму имам некои 21-2 години. При тоа стартувам како хостеса во Тренд, во тоа време еден од локалите кои што не беа својствени за Скопје, нешто многу поинакво беше во тоа време Тренд и беше работно место кое што го немаше никаде во Скопје. Па од тука почнав да работам како фейс контрол кога Тренд отвори клуб, од таму ме побараа во Хардрок. Во Хардрок бев многу долго време, некои 4-5 години бев дел од Хардрок и во тоа време си виклев Мија ништо друго не треба да работиш. Ова ќе го работиш до крај на живот. И на 70 години ќе стојам на врата во диско. Толку ти се свиеше? Да, толку ми се допаѓаше тој начин на живот, ама младост, нели? Сум можела да седам до 5 саат со бајла на врата и да се мрзнам и да ми е интересно тоа што не знам, комуницирам со цело Скопје, што буквално сите го извикуваат моето име за да влезат во диско и некако сум си мислела дека ова е животот, не може поинаку, додека не почна да ми се приспива во 10,5 дена во денешно време. Реално. Сега сваќаш дека тоа никогаш не би можела да биде до пензија. Да, буквално не можам ни да излезам до 4 саат со бајла денес, а камоли да работам 3 пати неделно. Да, многу сум после короната сум комплетно смената во тој поглед. Така што некако карактерот, градот, начинот на кој што растев, веројатно ме направија тоа што сум денес, односно да сум, ајде така да кажам, малку поборбена. Гледам по сестра ми која што е 13 години помала од мене, 12,5 и е веќе онаа друга генерација, односно не е Gen Z, па некако чувствувам толку голема разлика помеѓу мене и неа, ние немаме ништо слично физички карактерно воопшто. Значи, она е повлечена, она е по тип на човек кој што не сака многу социализација. Јас сум била буквално онака човек кој што сака луѓе, сака друштво, сака да излегува, сегда да ми има.
И веројатно исто фактот дека никогаш не сум се срамела да работам ме направило тоа што сум денес, односно никогаш не сум се срамела од ништо што во дадени моменти па и сум морала да го работам. Тој бунтовнички дух го стекна со искуствата или си го имаш вродено? Пошто знаеш да бунтуваш, нели, кога нешто не веќе видиш неправда? Мислам дека го стекнувам, затоа што сум прилично мирно дете. До една одредена возраст, што би рекол татко ми, тутуле бале. Знаеш, она нема глас, нема став, нема... Сум била баш многу мирно дете до некоја одредена возраст, додека не сваќам дека никој нема да ме го чува грбот си го чувам сама и тоа го сваќам уште во основно училиште, кога во еден момент како една од посимпатичните, веројатно трпам некој минимален булинг, односно не многу ме сакаат во клас девојчињата, затоа што доаѓаат постарите машки да ме видат, да ми направат муабет на голем одмор и некако во тој период, некоја 7-8 оделение, сваќам дека не е се така розово како што изгледа и сваќам дека работите треба да ги превземам во своји раце. Односно дека ако не кренам сама глас или ако не застанам сама зад она што го мислам, која сум и што сум, нема никој да ме спаси и веројатно тука сваќам дека така стојат работите во животот, ти во 7, а и кога ќе имаш 37 и 47. Како дојде идејата за на телевизија? Да се појавиш? Идејата за на телевизија е сосема случајна средба моја и на Мартин од 99 Action. Да, таму почна се сеќавам. Да, таму почнувам. Со тоа што од секогаш сум се двоела кога е во прашање говор, зборување или читање. Можеби не сум била скрос одличен ученик, меѓутоа мојата писмена по македонски се читала во сите класови. И ако не сум ја прочитала лектирата или делото, сум пишувала слободна тема и тоа секогаш било петка и било совршено срочено, напишано и дури секогаш сум читала ако нешто има за читање во школа, на ниво на училиште, патронат. Во 8 оделение ме открива Сергеј и Ношпел како ученици на Песталуци. Требаше да се одберат водители кои што ќе водат јубилеј на Песталуци. Сега да ме убиеш, не можам да се сетам во 8 кој јубилеј бил на Песталуци, е тотално неважно. И од сите 8 оделенија ме бираат мене како водител на манифестацијата. Таму имам, значи, 13 години, 14. Го проби ледот. Да, и застанувам мртва ладна пред полна сала, читам, водам и памтам тогаш Сергеј ми рече: ти мора да завршиш на телевизија. Многу малку време помина од таа манифестација, сосема случајно ме сретна Мартин во градиште на Трета плажа тогаш, значи имам 15 години, тоа е баш 8:1 летото, после манифестацијата. И Мартин ми вели: снимам некој прилог, потребна ми е девојка која што ќе го држи коктелов и ќе ми одговори на 2 прашања. Мртва ладна се завртав и јас тоа викам до ден денес. Понекогаш ми е чудно како кога ќе се упалат камери мене се ми е полесно. Како да ме смирува камера, како да сум, не знам, фокусот те после на концентрацијата, знам. Го знам тоа чувство. Да, го знаеш веројатно. Порасејана сум кога не се уклучени камерите. Апсолутно, вака сега да зборуваме дома кај тебе, јас нема да сум волку течна и волку фокусирана на ова што го зборувам. И така, Мартин пали камера, јас мртва ладна одговарам на прашањата, нормално се однесувам пред камера, дури преприродно, и Мартин ми вика: си работела некогаш на телевизија? Не, викам, никогаш во живот. Имаш искуство? Не. Те барам кога ќе се вратиме во Скопје, да ми направиш една анкета низ градот, да видиме дали тоа ќе им се допадне на продуцентиве. Во тоа време Паковски беше продуцент на 99 Action. Паковски го видел материјалот од анкетата и побара да ме види на камера во студио, што е, нели, уште по драматичен момент за некој што прв пат е пред камерата, кога ти се запали светло, кога ќе застанеш, ти викаат: може. Тие моменти се веројатно до ден денес имаш некој мал адреналин. Да. Јас тоа го извозев како да сум цел живот пред камера и од тој момент влегувам во 99 Action во прва година средно, таму имам 15 и пол години и од тука почнува мојава приказна со телевизија. Не дека сум имала некои сериозни проекти, но сум, можам да кажам, лице на бекстејдж.
бев лицето на бекстејдж и се задржав најдолго во бекстејдж. Годинава прославија 17 години постоење, јас бев во бекстејдж 10 и мислам дека нема ниту еден водител што бил толку долго во бекстејдж, ниту мислам дека некој ќе ме стигне таму. И ми е навистина многу драго што го живеев најубавото време на бекстејдж, кога во бекстејдж едноставно не можеш да стасаш, да ти се направи прилог, требаше да фаќаш врски за да бидеш дел од. Во тоа време прайм тајм удеше пред вести на телевизија, што беше сериозен залак. Траеше само 7-8 минути како истреден магазин и мислам дека можеби бекстејдж ми е нај нешто што ме одбележува и 99 Action и покрај тоа што 99 е многу одамна. Да, никако генерации не го знаат. Така ме гледаат бледо, не знам што е 99. Како и да е, си остави печат ти со својата оригиналност и како што се кажа, навистина си имаше симпатичен лик кој го прима камерата едноставно, на луѓето им е допадливо кога ќе видат убава девојка на екран. Интересна си, нели, во тој твој искрен пристап кон нештата и ми се допаѓа што секогаш имаш смелост да си кажеш мислење на секоја тема и околу тоа да се развие. Да ме чини. Колку и да те чини. И затоа сакам да те прашам како се справуваш, сигурно имаш хейтери, луѓе што имаат многу спротивставени мислења, добиваш ли напади, добиваш ли некои, да речеме, вербални, мислам, напади, не напади физички, кои те допираат или со кои те во момент си помислуваш, леле, бе, шо се плеткам ова, ме погаѓа. Ми се случува некогаш да си речам ти бре еднаш изброј до 10 пред да кажеш или пред да напишеш нешто, ама па од друга страна тоа е нешто што сум јас. Ако јас не го кажам, ја чувствувам тежина. Сериозно, кога ќе помислам на нешто што ми пречи, ако не го напишам и ако не го издискутирам и не го кажам јавно, мене ми тежи. И сум се ставила многу пати во ситуација да, например, ме здоболи некој коментар, особено кога е врзан за Андрија, но со тек на време сум научила дека колку и да звучи клише, кучињата лаат, караванот си врви, тоа стои. Не можеме сите да се сложиме, не можеме сите да имаме исто мислење. Тоа е логично и здраво. Сметам дека во момент кога ќе почувствуваш дека ти сите те сакаат, кога се бавиш со ваква професија, и кога ќе почувствуваш дека никој не те става во уста, односно имаат една рамна линија кон тебе, немаат мислење за тоа маја дали им се свиѓа или е арогантна или безобразна или не е за на телевизија, ако немаат мислење, тогаш не ти е тука местото. Треба да си најдеш некоја друга работа која што нема да те врзува за јавност, затоа што во моментот кога луѓето се рамнодушни, не си на добар пат. Мора да имаат мислење за тебе. Дали ќе те сакаат или ќе те мразат. Не може сите да те сакаат. Апсолутно не. Не е здраво да те сакаат сите. И процентуално да се позитивните мислења повеќе, сепак има некој што ќе има спротивставено мислење. Луѓето те сакаат, ако си јавна личност, сите ќе те сакаат во моментот кога ќе те нема. Затоа што сме сведоци дека еден Тоша денес за Тоша не може никој лош збор да каже. Но во времето кога беше жив, имаше такви кои што не мислеа како што мислеше поголем дел од неговата публика. Така што се додека го следам она пилето од внатре, ќе го правам она што сакам да го правам, ќе го кажувам на начин на кој што јас сакам да го кажам, дали тоа на некого му пречи, дали тоа некого го фрустрира, дали тој некој се поистоветува со мене, а не може да го постигне она што го гледа кај мене, тоа е исто така негов проблем. Јас сум тука за да некогаш прочитам, некогаш да не успеам да прочитам што некој мисли за мене и да си терам по патот по кој што сум тргнала и замислила каде ќе стасам. Да, супер храбро и убаво. Знаеш, кај луѓето, кога се зборуваме за жените кои се поистоветуваат со тебе, важиш за мајка која е борец и која навистина често пати тоа го акцентира, споделува своји искуства лични, многу жени се пронаоѓаат во таа приказна и навистина не е едноставно. Не е едноставно, тоа мора да се признае и сето тоа што ти си го поминала една голема борба, и честитки за тоа. Како се одлучи најпрвен да бидеш самохрана мајка и да се бориш со тоа? Веројатно беше свесна или може и не беше свесна на почетокот? Многу бев свесна.
Многу бев свесна и во ниту еден момент не го направив тоа со памет на некое младо детиште, затоа што и не бев многу млада, реално родив на 28 скоро. Така што мислам Сериозно, релативно млада, меѓутоа Зрела, мислам дека сосема окей возраст. Немав 19-20 години па да не знам што тоа значи. Точно знаев која е тежината на тоа да донесеш дете на свет. Тоа не е нешто што трае 2-3-5 месеци па проаѓа. Тоа е една, што велам јас сега од овој аспект со големо дете, тоа е една константна боцка во газот, односно од моментот кога го имаш, немаш мир. Колку и да е совршено дете, колку и да е воспитано дете, едноставно ти имаш голема керка и претпоставувам дека и кога е на пат и кога оди негде, мислата е таму. Во ниеден момент нема да си таа Маја што била пред да биде мајка и нема во ниеден момент да се чувствуваш отпуштена. Што е најбитно кога ќе се случи детето, кога ќе ти дојде на свет, сваќаш дека некого можеш да сакаш повеќе од себе. Повеќе од се на светот. Повеќе, значи, мајчинска љубов е, претпоставувам, барем во поголем дел од случаите, мајчинска љубов, и тоа е така. Меѓутоа, да се вратам на прашањево, не е дека не бев свесна, но од друга страна многу верувам во себе, под број 1, а под број 2 многу добро се познавам себе си и сметав дека ако во тој момент решам да тоа биде поинаку, нема да си простам. И од овој аспект денес, после се што помина, тоа не значи дека немаше животот да ми оди во друг правец или дека можеби некогаш во животот немаше да најдам некој соодветен на кој што би му родила дете и за секогаш ќе бидеме заедно. Но познавајќи се... Веруваш тоа, мислам во таа приказна бајка, дека се може да биде бајковито? Мислам бајка, како го кажав, ова се тоа е реалност. Разбирам прашањето. Има и такви примери, нели, кај што навистина е све убаво од почетокот. Имам такви примери во блиска околина. Супер. Кои што се бракови од по веќе 25 години. Но претпоставувам дека и сега точно знам дека дали помислувам на неа, да зборувам за кумата моја. Сум сведок на некои такви бракови дури во овој век. Но сметам дека тоа бара многу посвета, многу компромис, многу разговор. Денеска времето е, мислам дека многу брзо. Сметам дека нервите на сите ни се многу кратки и дека многу често немаме едноставно време да го џвакаме проблемот, да поминуваме низ ред работи кои што ги има, претпоставувам, секој брак. Не верувам дека луѓето од почеток до крај се верни, дека никогаш нема да фатиш порака, но да надминеш целата таа ситуација ти требаат многу нерви, многу трпение, многу разговор. Мислам дека брзото време сето тоа го одзема, заради тоа што сите ние негде брзаме, ние немаме време, немам ја што да се расправам, немам ја што да давам шанса и така завршуваат во принцип голем дел од искушенијата и тоа браковите, што изгледа се од страна кога се гледа на социјалните мрежи, гледај како може да биде розово, а мене не ми е така. Апсолутно. И сите тие околности си влијаат. Што ти беа најтешките моменти во растењето на Андрија? Каде се осеќаше немоќно? Каде се осеќаше? Доаѓаш ли во моменти кога плачеш и се гледаш сама себе и си викаш како да се справам? Апсолутно. И тоа баш како што го објасни. Сцената е филмска и сега кога ја гледам од страна, мислам кога ја гледам онаа Мија на 28-9 години, со бебе во раце, која што плаче цела ног затоа што бебето плаче, јас плачам затоа што сум уморна и не знам кај терам, а нема буквално кој да ми даде вода. Сега тука да не навлагам во приказната кој кај бил, зашто бил. Мајка ми во тој период се сели во Охрид, моите во исто време кога јас останувам трудна се разведуваат после 30 години брак. Татко како татко, колку може да ти помогне со мало бебе? Да, можел да ми помогне да го причува 10-15, пак ќе кажам нетрошно бебе кое што плаче. Сестра ми сосема на друга страна која што е во тоа време тинејџерка од 3-14 години. Па за 500 денари мито знаеше да го почува. И ми викаше, ќе прозболи ли ова дете некогаш за да можам да се разберам со него, вака не можам да го чувам. И да, имав многу тешки моменти. Тешките моменти беа поврзани со немање доволно средства, со постојана борба од тоа како ќе се справам со
болно дете кое што не може да оди во градинка, јас морам да се појавам на работа затоа што работата ми зависи од дневница, дали ќе излезам, дали ќе стигнам да снимам најави за бекстејдж, дали ќе го земе некој Андрија пред МТВ да го сврти 2-3 круга додека јас снимам горе најави, или ќе морам да го качам со мене горе, па се раскенкал, па ме чека цела екипа. Значи тоа беше стварно тензија од некој си 3-4 години на која што јас некако така се навикнав и сметам дека тој ураган што ме вртеше, додека не застанав силно на нози, од кај ми излезе нози, на нозе пред се финансиски, мислам дека бев баш онака ставена во еден вртлок, кој што во тоа време одлично и ми пријаше. Кога ќе се научиш дека е тоа и не се предаваш, види, сум имала шанса да се вратам кај татко ми. Татко ми никогаш не ми рекол не може да се враќаш дома, напротив. Да. Во моментите кога ми беше навистина многу тешко и кога сум знаела да побарам 50 евра до првиот татко ми, знаел да ми рече абе дојди дома, барем да не плаќаш сметки, кирија, сум му викала не. Не, можам сама. Зошто? Заради тоа што во тоа време, како и денес, сметам дека нема пострашно од залегнување во комфорт зона. Ако не се бориш со сите сили, дали тоа ќе биде бришање шофершајбна на семафори во тие 2 сата кога имаш период пред да заспие детето, дали тоа ќе биде фризерски салон, дали тоа ќе биде било каква не знам, опција за заработка која што нема да ти одземе многу време за да можеш да бидеш и со детето, но да бидеш и полно работно време некаде. Сметам дека тоа е оно што ќе те направи човек и ќе ти покаже како се вадиш од калта со мало дете под рака, а доаѓањето дома и легнувањето во детска кај татко ти со мало дете ќе те научи на тоа дека некој ќе ги плати сметките. Ако има граф, тогаш има граф, ќе дзирнеш, ќе си речеш се е окей, има барем нешто, ќе си седиш дома и од тука тргнува многу често дека ниедна работа не е достојна за тебе. Па дури почнуваш и да пребираш после известно време. Нели? Не работам ја за 400 евра. Не бе, не станувам ја за 400 евра. Па што, па факултет имам. Немој да се бориш баш заради тоа што влегуваш во комфорт зоната. Да, апсолутно. И си викаш подобро, ова ми е подобро нешто отколку... Па дома сум бре, има за јадење, има за пиење, па уште и детето има кој да ти го причува да излезеш со другарка, тутни му го на дедото најубаво. Меѓутоа кога се ставаш во една ситуација во која што мораш да го смислиш и времето, да смислиш и како да се издепилираш, јас сум се удала на козметичар со количка, вечето до 3 години. Значи точно знаат кога одам на фенирање, обавезно една од фризерките ја замолувам да ми го земе детето, да ми го причува додека ја измијам коса. Не сум имала простор да направам ногти, сум била со дете на кук 24/7. Значи ти сега уживаш, се викаш како може да биде. Да, кога почна Андрија да останува сам дома се штипе. И ова можело. Да, буквално, онака се викав, човече, детето е само дома, ова не е нормално дека сум излезена, па уште ке ми рече, те молам остани уште малце, демек на кол сум некој со другари, да ми сметаш, сега сме до таму стасани. Супер. И тоа сакам да кажам, се поминува во животот, ти бираш како ќе го поминеш, за да излезеш како сосема друг човек од таму. Секој има опција. Секој има опција да одбере дали ќе се бори, дали ќе биде помрзлив, ќе отиде, ќе се врати дома, ќе рече не можам, ќе го остави детето, има луѓе нели, го оставаат детето, одат за подобар живот во Сиднеј, да пробаат да направат нешто. Така, и се враќа, го зима детето и тоа не е грешка. Секој бира опција. Секој бира опција. Јас сум ја избрала оваа и сум горда денес на тоа што сум го носела на одмор со 100 евра, денеска го носам каде што ќе посака. Затоа што се ова што сум го поминала ме направило тоа што сум денес. И да го вратам времето, не би променила ништо. Да, супер. Баш убаво и многу веројатно и посилно се чувствуваш баш заради тоа што си ги извојувала сите тие битки, си дошла во ваква фаза кога тоа е позади себе, а сега резултатите ги гледаш и оние сите привилегии. Да, има една реченица која што многу често ја врзуваат, особено жените кај мене на Инстаграм, реченицата е не може да не може. Сум ја кажала во неколку наврати и многу често знаат да ме тагнат на нешто што не знам успеале да го достигнат, го завршиле. Така што да, не може да не може. Не може да не може, ако си упорен и ако се бориш, ќе стигнеш до тоа.
во тој момент кога ете се одлучи за инфлуенсерство, дали тоа ти беше спонтано, случајно или целно, стратешки, нели како начин на работа и заработувачка, каде што се пронаоѓаш? Воопшто не беше стратешки. Во ниту еден момент не мислев дека можам да зборам. Јас, види, пак сум сепак од постарите генерации, да не се лажеме. Ми беше многу чудно да зборам во телефон. Мислам да се снимам и да се обраќам на некоја си таму публика, која што не ми е јасна како тоа изгледа и на кој начин се функционира. И во тоа време почнав да запратувам, ова е пред некој да заследувам, запратувам, не знам што ми е денес. Добро, спонтано, ова е со титолки ова е за разлика од телевизија, подкаст каде што има малце поинаква малку е форма, поразговорно. да, и е поопуштено така да можеш сосема да се чувствуваш како на кафе да сме. И јас сум навикната на телевизија, знаеш, ја многу пати го имам тој грч на тој формат телевизиски каде што мораш да внимаваш на минутажата до секунда, каде што мораш да баш на се да внимаваш, овде може малце полабавко. Во тоа време, ова е пред некој активно сум инфлуенсерка, зборов уште не можам да го изжвакам, меѓутоа на Инстаграм. Затоа што не можеш да го созвакаш заради тоа што веројатно секој може да се нарече инфлуенсер. Веројатно, и кога нешто е, нели, е негативно и позитивно, па се заради тоа, иначе самиот збор. И се врзува со некоја глупача, претежно. Така, моја професијата е инфлуенсерка. И одма превртуваат очи. Има се и се што подстои. Во тоа време почнав да следам многу странски инфлуенсерки кои што ми правеа кејф да ги гледам, односно буквално често едва чекав да отворам сториња да видам како и поминал денот на, не знам, Am Fashion Babe во тоа време, Морана Мамич, ја следав. Една така исто прилично дрска, безобразна жена, силна жена. И во тоа време дури лајвови правеше на Инстаграм, Морана памтам, и мене тоа ми беше као фасцинантно како они се сликаат. Во тоа време немаше видеа на Инстаграм, имаше само фотографии. И ми беше фасцинантно како они го даваат денот на Инстаграм, комплетно те носат низ целиот ден. При тоа тука има и некои реклами. Значи од време на време ќе видиш дека нешто изрекламирале, дека презентираат некоја крема. И си викав, баш чудно што ова кај нас уште не функционира, кај нас немаше инфлуенсерство во тоа време пред 7-8 години. Имаше, да, точно, некои се бавеа со некои реклами на Инстаграм, меѓутоа не беше тоа, немаше земено замав. И во тоа време памтам дека со еден посебен страф го памтам денот, местото и точно знам какво беше времето кога се станувам на семафор, после семафори се паркирам кај Скопјанка и со еден толку силен страф, поголем страф од камера, снимам стори на кое што им кажувам кај ќе одам денес, што ќе правам денес и да ми пишат, во тоа време имам ко сега памтам исто 4.500 фоловери. И им кажувам ако вака ви се свига да ви кажувам што правам у текот на денот, па да ми пишете. И мене ми се полни инбоксот, во тоа време се некои 20 на пораки со еј супер ти стои ова вака да збориш, да се спремаш, да покажуваш кога се фенираш, кога правиш. И јас сосема случајно како одев на работа кај Јадо во фризерница работев тогаш, така снимав голем дел од денот. И видов дека за рекордно време стигнав до некои 10.000 следачи. Направивме, памтам, еден giveaway со Адо тогаш пред 7 години, дававме нешто, поима неам, маски за коса, нешто небитно беше. Порасна профилот на Адо, порасна мојот профил, ова е пред 7 години точно. И сватив дека се чувствувам комплетно опуштено во начинот на кој што се презентирам во јавност. Од тука почнаа да ме контактираат некои фирми кои што ми испраќаа промо материјали, да ги ставам на стори од типот на кремички, боди, купачи, некоја нова колекција и сватив дека сум веќе забележана. И не се откажав од тоа што го правев, напротив, почнав да правам лајвови на Инстаграм, која сега памтам обавезно имав по еден неделно. Гледав дека се повеќе публика ме следи и од тука тргна и првите соработки кои што беа платени. Една од првите соработки ми е Божиновски во тоа време, која што мислам дека беше така една можеби одскочна даска, односно видео луѓево дека маркетингот полека го завзема и тој интернет простор и од тука натаму веќе короната некако исто така донесе колку што зема толку и донесе, особено на нас кои што работевме онлайн, нели? Онлайн нарачки беше се и некако се одеше преку Инстаграм. Така што сметам дека
Си се спонтано пронајде. дојде се. Да. Додека играш на Мегавин, можеш да го добиеш ова BMW. И додека се прашуваш каде да заминеш со него, можеш да добиеш уште многу вредни награди. Играј на Мегавин. Можеш да добиеш многу вредни награди, како и ова BMW. Добро ли се заработува од инфлуенсерство? Имаш ли онака баш некоја сатисфакција за све тоа да кажеш дека супер правец е ова, можам да заработам подобро отколку да работе во некоја сериозна фирма, да речем? Или некој приватен бизнес, не бит. Многу добро се заработува. Мислам дека ако си го знаеш правецот, ако знаеш да се цениш и ако знаеш да го сработиш тоа што ќе го земеш за да го сработиш, ако знаеш да го презентираш како што треба, ако успееш да направиш доверба кај следачот и ако крајно успееш да продадеш продукт, а тоа е многу лесно да се види, се заработуваат сериозни пари. Се заработува 5, 6, 7 просечни плати. Браво. Тоа е навистина добра цифра. Сега веќе од оваа перспектива, значи си свесна за своите влијанија на околината и на социјалните мрежи и тука зборуваш и посериозни теми. Неодамна имаше некоја акција на почетокот на учебната година за училиштето каде што учи Андрија и постигна успехи во сето тоа. Тука веќе како се чувствуваш кога треба да покренеш некоја таква акција или пак некоја хумана? Ми доаѓа само. Значи тоа е исто како што сочувствувам со нечија болка. Исто така кога ќе се изнервирам од некоја силна неправда, кога ќе го напишам, ни сама не сум свесна дека тоа ќе донесе толку силни резултати. Дали тоа ќе биде донација или ќе биде, не знам, едно обично подкренување на општина центар за да размислат во правец на климатизација и слично. Меѓутоа, во прво време не мислам дека ќе ги сменам работите. Едноставно, тоа велам стално, од тука ми доаѓа, од внатре ми доаѓа и веројатно тоа носи успех. Сигурно. Се случува ли некогаш да има нешто неуспех, некоја акција која си ја покренала до сега? Па немам нешто многу покренато акции за кои што можам да кажам јас стојам за тоа. Точно е дека знам да искреирам јавно мислење и дека многу луѓе ќе го поддржат истото и ќе го споделат 1500 луѓе на Facebook, на што јас сум го кажала, што е сериозно признание. Меѓутоа, вака некои посериозни акции, освен хуманитарни, не е дека сум имала. Меѓутоа, за мене е сериозен успех да собереш, не знам, 25.000 евра за 5 сата, нешто што не се собира ни со месеци да оставите телефонски броеви или било какви хуманитарни акции, тоа не оди баш така лесно и едноставно. И многу е убаво чувството кога ќе знаеш дека можеш да помогнеш. Многу е убаво чувството кога знаеш дека имаш луѓе што ти веруваат. Од тука тргнуваме. Сигурно те прави посреќна отколку кога на некоја реклама ќе ти се плати. Да, апсолутно, затоа што вербата која што ја имаат луѓето во она што го презентирам, ја истата верба ја имаат и кога кажуваме и тука сме потребни. Овде да донираме, значи ми веруваат дека тие пари ќе отидат на право место. И сметам дека и на тоа сум многу горда, на начинот на кој што сум ги добила сите тие следачи кои што ги имам денес. Има ли теми на кои не сакаш да зборуваш? Има ли теми за кои имаш одредена цензура, за кои не ти е пријатно да дискутираш, или си за се така транспарентна и отворена? Во принцип сум транспарентна, но избегнувам политички теми. Тоа е нешто што некако колку што можеш да добиеш, можеш и да изгубиш, затоа што тоа е секогаш поделена приказна. Па избегнувам да ги коментирам политичките случувања или нешто од тој тип, иако не сум останала имуна многу пати, ако сум требала да искоментирам нешто во тој правец. За друго не можам да кажам дека ако ме дирне, ако ме пипне, дека нема да го искоментирам. Да, треба да сум испровоцирана за да искоментирам, односно треба некако да ме допира. Дали е тоа општествена тема од која што сум дел или е лично тесно поврзано со мене, неважно. Важно е дека ако сум испровоцирана, во принцип
Зборуваш отворено и за твојата анксиозност, за борбата со анксиозноста, што е така е многу луѓе, па на пример е многу храброст кога ќе го слушнат тоа, им влеваш храброст да се борат, заради тоа што не се чувствуваат дека се они поинакви или дека тоа е нешто страшно што им се случува, ете има, можат со кого да споделат искуство. Како се охрабри да го зборуваш тоа и каков беше патот на борбата и како се чувствуваш денес, еве, после извесен период на борење со тој проблем? Моите први панични напади и подоцна анксиозност почнуваат кога сум многу млада, на 21-2 години. Добивам паничен напад кај другарка дома и ме носат на кардиологија. И од тука почнуваат ред испитувања во кои што учествуваат и моите родители нормално, пошто нели не примаат на брза помош, јас умирам. Што ти умирам? И така зачестив тие 2-3 месеци константно ми се слушуваше и нели после направени сите испитувања гледаме дека нема апсолутно ништо медицински, физички, дека сум комплетно здрава. И во еден наврат кога направив уште една драма, односно уште еден паничен напад, ме носат повторно на брза помош, мајка ми доаѓа и еден стар доктор, до ден денес не можам да се сетам кој беше, мислам не знам кој беше, до душа. И вика на мајка ми, таа паника. Да, на целата таа паника, додека мене ми ставаат инфузија, ми зборат сестри, ќе преживееш, ќе преживееш, добре, диши полека. Докторот ја трга мајка ми на страна и вика девојчата не е за овде, за погора е, за на психијатрија. И мајка ми тогаш уствари се подразбуди дека јас може стварно ништо не ми е. Вака, дека нема потреба од понатамошни испитувања и дека малтретирам цела околина. Него ми рече дека може би добро додам да поразговарам со психијатар во тоа време. А од друга страна па, освен што сум анксиозна, освен што сум со панични напади, кои што многу добро ги контролирам во последните 20 години, имам аверзија од лекарства. Односно, секој едно испиено апче, дали е тоа антибиотик или е обичен кафетин, јас чекам да умрам. Значи, чекам некоја реакција од апчево. Па така кај мене, тоа е позитивната страна на моментот дека никогаш не завршив на антидепресиви. Од аспект на тоа дека кога отидов на психијатрија, на 21 година добив сериозна терапија за панични напади и анксиозност, односно, ко сега памтам, добив сераксати, ансилани, кои што ќе треба да ги пијам, што би рекла докторите во тоа време, витамини за мозок. Не се баш витамини за мозок, тоа сите го знаеме. Меѓутоа, кога отидов да ги купам во аптека, фала му на Бога, до ден денес го правам истото, го извадив упатството и почнав да читам. И кога почнав да читам, сватив дека не сум тоа јас, не е тоа нешто што сум јас. Значи, немам суицидни мисли, немам толку страшно развиена паника или анксиозност и сватив дека уствари кога веќе ме дијагностицирали и сум добила терапија, знаеш што треба да се бориш. Тогаш мозоков е тој со кој што треба да разговарам. Односно, јас против јас, пак. Имаше долг период кога не го напуштав Скопје во случај да не ми се слоши, да не паднам, кој ќе ме спаси во Маврово, имали доктори во Гостивар. Граница беше мисловна именка. Сум се враќала од секоја патарина назад, кога ќе почнат да ме фаќаат тие параноите и паниките. И после известно време почнав да одам, кога почнав да работам во диско, тука имам веќе негде 25-6 години, кога почнав да работам во диско, анксиозност одгужва. Мислам дека ја имаат и луѓе што немаат анксиозност, некогаш ќе ти дојде лошо, тешко, напорно од многу луѓе. Тоа провоцира звуци, провоцираат ти збори еден тука, гласна музика задимено, луѓе, народ. Тука почнав многу да разговарам со себе на тема како јас да преживеам, затоа што никогаш до сега не сум паднала, не сум умрела, поминати се 4 години. И многу често знаев да си речам, добро е, остани тука на ова место, ова сега кај што ти е лошо и кај што мислиш дека умираш. Диши, не диши. Нарачај пијачка, затоа што кога ќе се концентрирам на тоа диши, издиши, број, уште повеќе јачам паниката. И многу често не споделувам со луѓе дека ми е лошо. Затоа што ако споделиш, ќе станат сите, ти си фокус, уште повеќе ти е лошо. И сум си викала, ќути, добро е,
ке паднеш, добро, и да паднеш, ке те спасат, толку луѓе има околу тебе, некој ќе викне брза помош, ајде не кревај паника. И почнав да учам дека моето паѓање не се трае 2 сата. Никој не паѓа 2 сата, или паѓаш или не паѓаш, и после известно време гледам дека всушност сум ја надминала фазава на ке паднам во несвест. И гледам дека вечерта до краја издржувам, до 3 до 4 јас сум супер. Сум имала еден напад на паника во 12:30, сум го поминала, вечерта продолжува. После долго време мислам дека бев најдобра психички кога го родив Андрија. За чудо, обично нели постнатална депресија и се тоа, немав апсолутно ништо заради тоа што можда и нема време да имам нешто. Бев толку оптеретена со тоа во колку саат сум на работа, кога треба да снимам Андрија од градинка, да се земе, да не се префокусирана и на него. Да, имав стравови за него многу повеќе отколку за себе. И кога тој период помина, имав една лоша, благо, депресивна и анксиозна епизода во време на корона. Мислам дека сите тука го подизедовме психички. И многу е погрешно кога зборувам на оваа тема, многу често знам да прочитам коментари, особено под портали, која е оваа да биде анксиозна, патува, цело време се снима. Многу е погрешно, затоа што анксиозен и депресивен човек многу често изгледа супер, многу често функционира во денот. Анксиозен и депресивен човек не лежи дома покриен до овде. Не секој. Некој да, некој не. Некој се гои, некој слабе, некој функционира, некој не функционира, и многу често кога некој ќе се убие, така, кога ќе изврши самоубиство, некој вели, а супер беше, баш го видов завчера. Значи, многу е лошо и погрешно и идиотски крајно да судиш дали и како некој се чувствува. Јас самата знам како сум се чувствувала во периоди кога не сум можела да станам од кревет, кога сум ги правела работите на сила за да ја завршам работата и пак да легнам назад, кога сум се здебелила 17 кила, кога не ми било до ништо. Како јас знам како после следната. Да, после следната. Јас знам на кој начин сум ја функционирала целиот тој процес. И исто е многу важно да се знае дека јас имам високо функционална анксиозност. Односно, јас можам да сум анксиозна во текот на целиот ден, меѓутоа толку добро владеам со истата. Тука лежи многу работа на себе, многу психолог, многу разговор со психолог. И крајно, јас стално им велам на луѓето кои што ми пишуваат на оваа тема, немој да му веруваш на мозокот. Научи како не му веруваш во моменти кога сака да те бутне и ти кажува дека ова не е добро. Јас немам само анксиозност од аспект на тоа дека ќе умрам или ќе паднам. Јас сум анксиозна од аспект на се што се случува околу мене. Јас имам 70% црни мисли во текот на денот. Што е многу чудно. Не изгледаш така. Не изгледам така. Констатирам. Да, од аспект на тоа Андрија дека кога оди до маркет, ќе го удри кола, до тоа дека јас ја правам целата слика како го ја слушам брзата помош, како истрчувам. Колку се измачуваш. Да, јас сум константно во мачење. А луѓето многу ми е симпатично кога ми пишат, блази си колку си позитивна. А стварно не сум. Ама така изгледаш реално. Многу се трудам, многу работам на себе и многу одам контра тоа што го чувствувам во моментот. Може да буквално секое патување ми стартува со тоа дека ќе падне авионот, дека ќе не знам, ќе направиме сообраќајка, дека нешто лошо ќе се случи и си викам, не е ова предчувство. А ти е голема поддршка во се. Најпозитивец. Како успева вака во овие моменти? Не знам, ме има научено и мислам дека го има научено и моментот на необрнување премногу внимание на мојата погрешна мисла или на тоа лошо ми е малце ми се слоши. Буквално не реагира. И мислам дека тоа е еден добар совет до сите оние кои што живеат со анксиозни луѓе. Да не му обрнуваат многу внимание на моментот дека не ми е добро. Не ми е добро, ти се слуша добро, ништо, голема работа. Што се ќе пиеш винца, ништо да. Значи да го протуркаш како да е неважно, затоа што ако му дадеш внимание, многу зема на сила. Тоа е како едно накво човече, гремлинче, кое што е малечко и ако му ставиш вода, почнува да станува еден таков ѕвер од кој што не можеш да се спасиш. Мораш да отидеш во болница, ти стават 2-3 инфузии, да ги видиш тие во бели мантили и да си речеш добро е се спаси и овој пат. А нема врска. Да. Така што и тие црни мисли многу често знам да ги прекинам, односно да си речам, не е ова ми е интуиција.
ова е чиста анксиозност. Престани да мислиш глупости. Не можеш да му ускратуваш на детето да излезе пред зграда затоа што ти си умислила дека ќе падне шипката од љулјашката и тачно него на глава ќе му падне. Значи престани, ќе го упропастиш и детето и себе се упропастуваш доста и ќе го пуштам да излезе. И гледам да не му ја пренесувам таа тежина на него. И многу се радувам што сум имала неколку случаи на Инстаграм да ми пише некоја жена, претежно се жени, и да ми рече се гушам, го терам маш ми да ме врати од граница, значи ќе паднам, заради тебе тргнав на одмор, помогни ми како да ја поминам границата. Ми се случувало говорни пораки да праќам на луѓе кои што не ги познавам. И ки ми пише после тоа, поминав граница, ми го спаси бракот. Да, буквално ми се случувало. Така што анксиозноста не се гледа вака. Значи ти голема мисија имаш. Помагаш изгледа. хуманитарно, помагаш во овие психички состојби. Навистина, убаво и Тоа и што- многу енергија вложуваш во сето тоа. А Верувај ми веројатно на многу. некој начин тоа и тебе ти Верувај ми помага. многу. Јас имам, да, многу. Да. Тоа е многу добар заклучок. Верувај ми, многу енергија вложувам и многу давам од своето слободно време, кое што може да ми е слободно време, кој ми рече некој, што не го исклучиш малце Инстаграм, па не можеш да одговараш на пораки 4-5 сата во денот. Не можам. Едноставно чувствувам одговорност дека секој ден што ќе ми пише треба да му одговорам заради тоа што е тука, заради тоа што ме следи, заради тоа што верува во мојата работа, заради тоа што едноставно сметам дека заради нив сум тука. Да, сигурно тоа бара многу време, многу и внимание да им посветиш на луѓето и енергија да им дадеш од твојата и ете така да се потрудиш да најдеш начин да допреш до нив. Апсолутно. И секоја че е стварно во секој поглед што можеш толку да издвоиш од твојот време на комодитет, не или на одмор ќе отидеш, треба да уживаш. Да. Ти веројатно и во Немам- тие немам моменти, одмор. да. Немам одмор. Андрија, што ќе ми кажеш за него сега како голем веќе пораснат, колку години има? Андреја има 12,5 години, 7 оделенеца. Во какво дете порасна? Но ми е чудно кога треба јас да зборувам за Андрија, затоа што, нели, мајка, па за Секогаш своето сте дете најпозитивно. секогаш најдобро, меѓутоа многу се радувам што добивам такви коментари од било кој што ќе го запознае Андрија, било каде што Андрија ќе отиде на гости или не знам ќе помине некој известно време некаде. Андрија е многу воспитано дете, Андрија е многу мирно дете, многу е се што сум сакала, од аспект на тоа во што би сакала како родител да се испрожектирам, односно како би сакала да го видам своето дете утре. И јас само велам да е жив и здрав. Јас сум од оние родители кои што многу малку притискаат, многу малку се амбициозни низ детето. Јас сум родител кој што не многу прашува и притиска од типот за училиште. Да, ќе прашам дали има домашна, ама ако ја нема, тоа е негова одговорност и сметам дека така е исправно. Многу ретко имаме караници на тема оценки. Многу повеќе сакам да биде човек на место, да знае да се однесува, да биде снаодлив, да може да не знам, спреми нешто сам за себе, да отиде некаде сам, да е одговорен кога ќе биде сам дома, отколку да му се сите петки. И многу ми е драго што можам да кажам дека каде и да е, со кого и да е, во принцип, кога и да се случи нешто страшно, или страшно, како кажав страшно, кога и да се случи нешто и добиам порака, односно некоја мајка напише порака во група дека некое дете некого повредило, удрило или кажало, скоро да сум сигурна дека тоа не е Андрија. Супер, убаво е кога имаш таква доверба, сето тоа го постигна ти со своето воспитување или пак тој си го носи тоа како, нели, како карактер, му недостасува ли машка фигура, која машка фигура има највеќе влијание на него? Сигурно има баланс, нели, кога освен мајката која има некој заштитнички однос и некогаш е премека, треба некој кој ќе биде малце авторитет. На друг начин, построг, ајде. Не знам што би ти одговорила конкретно на тема како сме стасале до тоа да е така воспитан. Сметам дека не се раѓа добро дете и од добро и мирно дете можеш да направиш невоспитан идиот ако, не знам, не го воспитуваш како што треба, ако расте со 20 луѓе разгалено,
центар на внимание. Мислам дека во случајот на Андрија се работи за мирно дете, од аспект на тоа дека Андрија никогаш не бил хиперактивен, не било до ние деца што одат по кров буткаат и не знам, си имало нели периоди кога бил помал па се било растурено, меѓутоа не е хиперактивно дете, не е од оние деца, пакосни деца, оние само да гледа да направи некоја белја, меѓутоа сметам дека и начинот на кој што растел, односно тоа дека сум била јас најголем авторитет и најголема утеха, го направил да биде таков каков што е. Односно да знае дека правилата ги поставувам јас, односно воспитанието оди од еден човек. Во принцип, нели, многу е погрешно кога се живее со 4-5 луѓе дома, па кога ќе го искара мајкава за нешто што погрешил, бабата вика, дојди кај баба, ќе ја тепаме мама. И тоа од старт прави Го збунува детето и прави да не знае кај понатаму, односно да нема некои принципи на функционирање или на однесување. А конкретно, кога е во прашање за машка фигура ме прашуваш, татко ми од секогаш бил дел од животот на Андрија, за волја и на вистината и татко му е дел од неговиот живот. Значи присутен во неговиот живот. Добро. Во периодов ти се случуваат многу соработки, многу модни настани каде што си дел, значи оној другиот твој дел каде што нели знаеш да испрезентираш на најдобар можен начин и велиш сега на твојата прослава дека ти се случува во 40-та година да си обкружена со прекрасни луѓе околу тебе, да ти се случуваат успеси, што на деловен, што на финансиски план и се останато, значи наградата за твојот труд доаѓа сега. Како се чувствуваш, кои ти се најблиските луѓе, најдрагите луѓе, луѓето што те обкружуваат, луѓето што можеш да кажеш дека ти беа поддршка во изминатиот период? Што е она што остави белек во овие 40 години на твојот живот? И за словењето нормално беше преубава, беше преинтересно. Фала ти. Раскажи ни го тој момент како резиме на сите овие 40 години на твојот живот исполнет со амплитуди и со многу случувања. Да, еден ден, ќе ставам се во едно 7 продолженија. Што ми го одбележи? Можам да кажам дека сум исклучително горда на неколку пријателства кои што ми се бројат на една рака. Пријателства кои што траат повеќе од 25-30 години. Пријателства кои што не ги ни сметам за пријателства, повеќе ги сметам за семејство. И тука морам да ја кажам мојата Илина и мојата Гага, личности кои што во најлошото, но и во најдоброто биле покрај мене. Тоа го кажав сега скоро на некоја емисија, ама морам да го повторам. Пријателите не се оние кои што ќе ти помогнат во лошо, пријателите се и оние кои што ќе бидат тука и кога ти е најдобро. Да споделат среќата. Не само да ја споделат среќата, туку во ниту еден момент да не видиш завист кај пријателот. Тоа баш тој момент кога ќе видиш дека си они срекни за твојата среќа, тоа е вистинско пријателство. Многу често кога ќе ги надминеш луѓето, дали финансиски, дали не знам, било како, на било каков начин. Со публицитет, со внимание, со... Или едноставно се изреализираш во некој домен кој што го немаат изреализирано тие, дали е родителство, дали се пари, дали било што. Колку и да ти биле блиски, чувствуваш еден момент на завист. Да. И мислам дека баш заради тоа некаде после 35-та, на кај 40-та веќе сериозно, луѓето сами се повлекуваат, се бришат од животот, односно се филтрираат сите што вредат да се тука и не. Апсолутно. Оние кои што треба да останат тука, се тука. Тука биле кога буквално сум немала запелени, тука се денеси кога можам да прославам роден ден од 65 луѓе. И многу сум срекна што луѓето кои што беа на мојот роден ден се сериозно успешни луѓе кои што се мои долгогодишни соработници. Тоа ми е уште едно признание во врска со тоа и каков човек сум и како си ја работам работата. Имам многу соработки кои што траат повеќе од 3 години и немаме во план да се напуштиме едни со други. Така што
можам Двете да страни кажам задоволни. дека можам да кажам дека со 40-тиот роден ден сум супер задоволна од тоа каде сум, која сум, како функционирам и колку и да е клише, сакам само да сум жива и здрава и колку и да звучи скромно, не сакам ништо повеќе од ова што го имам денес. Навистина, прекрасно, мене ми останува само да ти честитам роден Фала ден ти. и да ти посакам среќа и понатаму и Фала ти. вака да бидеш задоволна и да редиш, нижеш успеси на секој план. И во мајчинството, и во кариерата, и вака убаво да изгледаш и пријателите да се секогаш и никогаш да не те разочараат, секогаш да се покрај тебе. Сега дојде време да се одјавиме и дојде време за подароците. Може. И ми се допаѓа што некако брзо ми помина времето, јас концентрирана Си на тоа што го зборев. збориш, затоа што интересно ми беше. Фала ти, баш Верувам ми така и на значи. нашите гледачи ќе видат. Сигурна сум. Еве имаме подароци, ова е Urban Nutrition, не знам дали си запозната и Да, дали сум го некогаш пиела. го имаш пробано, Да. е супер, значи Одличен. веќе знаеш за што станува збор. Ова е протеин од 100% козјо млеко, богат со витамини, со минерали, нема адитиви, нема дополнителни шеќери, има засладено е со стевија, дополнително е важно е дека има доволна доза на протеин кој треба да се внесе во текот на денот, нели особено за луѓето кои имаат физичка активност, штите од алергии, за имунитетот е добар е за сите генерации и многу други нешта можам да кажам за овој протеин од козјо млеко што го нема мислам има сертификат за сето тоа и ваков нема на нашиот пазар друг. Верувам дека пошто веќе си го пробала, ќе ти се допадне и можеш да го користиш ти, може да му го дадеш и на Андрија да го користи. Може да, он сега е почна со развежбување, мислам дека ќе оди кај него, затоа што јас, кога ме праша за слабењето, не ти кажав, ама одамна не пијам млечни производи, ама знам дека е одличен. Супер. Па добро, значи тоа е за Андрија подарок. Ова е веројатно подарок ова е за мене. тебе. Од тука од кесата ти гледам дека е за мене. Ова е кесата на Фигурела, веројатно знаеш веќе за тој бренд, а ова е на Апсолутно. тела колагенот. Одлично. И супер ќе ти дојде за косата, за кожата, ноктите и за Супер. сите тие придобивки кои ги има колагенот, навистина е многу добар и мислам дека секоја жена, поготово кога веќе има 40 години, неопходно е да конзумира колаген, а ова е крио и термогелот, сега си ослабната. Добре, Спомнавме ќе ми дојде. дека да те праша фреска на брзинка како успеа да симнеш толку килограми. Не може да не може. Да, не може да не може. Да, пресимпатично ми е дека ме обвинуваа за Оземпик, затоа што им се чинеше веројатно некако брзо, меѓутоа не беше воопшто брзо и не беше воопшто лесно. Да. Да. Кај мене тоа беше режимна исхрана немам никогаш ништо на ливче. Јас сум тип на човек кој што го притиска тоа денеска и во грамажа кога оди. Јас слабеам единствено со калориски дефицит, бројам калории и знам колку можам да внесам во текот на денот. Вежбаш? За жал не. Ама планирам. Крио и термогелот ќе си ги мачкаш двете комбинирано. Едниот загрева, другиот лади. Во комбинација се многу добри за слабење и за целулит и за подигање на тонусот на кожата. Се надевам дека ќе ти се допаднат нашите подароци, ќе ги препорачаш натаму како човек кој влијае на пошироката јавност. Уште еднаш благодарам што беше дел од Равенка за успех, а твојата Равенка е решена затоа што на 40-тиот роден ден велиш ете, постигнав успех и сум среќна. Значи си ја нашла формулата. Искрено многу ми е драго што гостувам кај тебе прво, а второ што сум дел од подкаст со вакво име. Се гледаме и во следна прилика, ти секогаш имаш што да кажеш и верувам дека ќе има уште многу поводи. Дај Боже. Фала ти. Фала и на тебе.